Би сакал да го изразам моето задоволство од изборот на специјален обвинител. Специјалната обвинителка Фатиме Фетај денеска на пресконференција ги презентираше првите две обвиненија. Дека ќе стане збор за личност која што е професионална, искусна, образована, стабилна и која што ќе може да се носи со оваа работа. Во делот на прислушкуваните разговори беше содржан и разговор од телефонска комуникација помеѓу двајца поранешни високи носители на извршната власт во Република Македонија. Да. Знаеш што ми текна мене? У петок он да изеде едно пет-шес шамари пред камери. Да влезат граѓани и еден граѓанин да дојде да му удри три шамари. Јаки. Подготви го Мартин и Суле да спремаат од утре да маваме. Произлезе со сомнение за поттикнување за извршување на кривично дело против јавниот ред и мир од насилна природа. Она што исто така сакам да го нагласам е дека оваа личност ќе има целосната поддршка од наша страна. Од сите прибавени докази произлезе дека содржината на снимката навистина има свој кривично-правен епилог и обвинителството основано очекува да биде донесена осудителна пресуда. Специјалната јавна обвинителка, како ја оценувате работата на оваа институција, неодамна покрена и две обвиненија? Далеку од нашите очекувања во однос на професионалноста, непристрасноста и во однос на објективноста. Патот до правдата е еден. Тој не трпи компромиси во корист на едни, а на штета на други.